Првиот петок од февруари доста раздвижен на пазарот во Штип. Од што туку пристигнатите примања за овој месец, граѓаните купуваа сѐ што им требаше. Најмногу компири, зелка и кромит, ама и портокали и мандарини познати за периодов. Зем не тие велат дека витамини мора да се конзумира, па затоа купуваа квалитетни производи. Компири. Понеделник има свинско, да направиме око. А вака нешто зеленчук? Тоа не. Не, овошје донесуваме. Директно с долу од комшиите. Скапи. Многу ли скапи? Па не баш многу, ама оти пензионерите земаа пензички и вие знаат го тоа трговците, од сѐ по нешто. Компирче, салата, спањак. Тоа сезонско. Па да ви кажам, и скапи има, зависи како ќе најдете, а скапи се, точно дека скапи. Компиро 50, кромидите, сѐ е скапо. Па сѐ помалку. И мандарини, компири, сѐ што треба за дома, зелка. И зелката уште ја држат, не ја намалуваат. Тоа е. Скапо е сѐ. Задоволни овој петок беа и продавачите, кои велат дека согласно првиот петок од февруари побарувачката е речиси одлична. Денеска повеќе од побарувачка, значи задоволен сум многу. Излезеа многу луѓе, земаа пензија, што значи раздвиженост има колку сакаш. Цените не се качени ни еден грам, значи иста, и остануваат. Морковот е 60 и 30 имаме, значи за останат морков 50, цвекло, тиквата 130, броколот е 150 кило, спанаќот е 70 килото и натака имаш трупка 60, дајкон од 30 до 80 и имам таму лук 300 денари кило. Наше производство, да. Лакавица, тоа е на 12 километра. Не прска, они сакаш зимовска не се прска. Значи, зимовска нема инсекти, нема болести, не се прска. Не, бега, нема, на тоа ќе умре, додека ние можеме и толку. Инаку овој петок се продаваше и марула, како и кромит кои граѓаните ги купуваа претежно за салата. Се бараше и морковот и цвеклото кои влијаат за да граѓаните имаат витамини корисни за нивното здравје.